Актуелниот председател на Косово, заедно со поранешниот спикер на собранието Кадри Весели и уште неколку други лица се осомничени за воени злосторства, извршени за време на конфликтот меѓу Србија и Косово. Задоволен сум што имам можност да дадам објаснувања за сите прашања кои се однесуваат на моите активности за време на војната и моите напори за мир и напредок. Сега обвинителот и судијата треба да пресудат. Верувам дека ќе имам праведно и непристрасно судење. Не извршив ниедно злосторство, а војната на УЧК беше праведна и целта беше слобода на Косово. Косовскиот председател предходно изјави дека може би во минатото биле направени одредени политички грешки, но и дека не било прекршено меѓународното право. А според обвинителството, Тачи, Весели и останатите осомничени се одговорни за убиство на повеќе од 100 лица. Жртвите од кривичното дело се стотина лица чии идентитет им е познат. Меѓу нив има косовски албанци, срби, роми и лица од друга националност. Меѓу жртвите има и нивни политички противници. Се наведува во соопштението од обвинителството. Акредитираниот адвокат во специјалниот совет за Косово во ХАГ, Артан Черкини, вели дека сослушувањето на Тачи, но и самата истражна постапка укажуваат на тоа дека обвинението е пред крај и дека наскоро може да очекуваме и негова потврда. Ми треба да имамо на уму да се ради во основа специјалниот суд, од формален аспект е суд на Косово, но ако гледаме во однос на содржината, тоа е трибунал. Сега има многу елементи кои обвинителството треба да ги докаже. Сега, кога сме во оваа фаза од процедурата, обвинителството може да му нареди на Тачи, бидејќи се уште се наоѓаме во истражна постапка, не треба да бидат достапни за јавноста. Испитувањето на Тачи заврши во исто време кога во Брисел, по 20 месеци пауза, продолжи диалогот меѓу Косово и Србија. Но наместо Тачи, европските представници го повикаа косовскиот премиер Абдула Хоти да ја представува земјата. Од српска страна присуствуваше Александар Вучич.